Доцнеше со електрификацијата, а сега доцни и со кратењето на плановите за неа. Меѓу последните во низата автомобилски производители и Хонда ја менува стратегијата за иднината. Причините се јасни, како и целта. Ќе се намалат амбициите за електричните возила и фокусот ќе се постави на хибридите. Пренасочувањето на инвестициите и ресурсите за развој нема да биде премногу комплицирано и ќе значи ослободување од грижата за борба со тривијални проблеми од техничка и невозможни мисии од административна страна. Во бројки изразено, вкупниот обем на планираните вложувања во електрификацијата до 2030 година се намалени за една четвртина, од 65 на 48 милијарди долари. Во исто време, Хонда глобално планира да представи 13 автомобили со хибридни погонски системи од наредната генерација.